Френетичната спасувачка операција трае, дождот не престанува. Хјустон, според многумина, веќе никогаш нема да биде ист. Ова се фотографиите од неколку клучни локации во градот пред и по поплавата. Бројот на жртви се искачи на 8, се трага и по 6 члено семејство со 4 деца, чие комбе го проголтале поплавите. Ова е 21-годишниот Адам, тој е еден од доброволците кој со приватен чамец плови од куќа до куќа. Hello. Hi. Hi. Say bye bye to your house for a couple days. Но метеоролозите немаат добра вест. Ураганот Харви веќе ита кон Луизијана, а со себе носи нови 50 сантиметри дожд на нивото кое веќе во Тексас достигнува до првиот кат од куќите. Живееме на вториот кат, но беше ризично да се остане. Водата постојано расте. Unbelievable. Неверојатно, не можам да верувам. Никогаш не сме искусиле вакво нешто. Ангажирани се нови 12.000 членови на Националната гарда, околу 30.000 се сместени во приватни центри. Далас веќе подготвува мега засолниште за најпогодените. Подготвени сме да примиме околу 10.000 луѓе. Бараме и други места каде можеме да ги прифатиме погодените. Се очекува поплавите директно да погодат половина милион луѓе, за колку што председателот Трамп вети државна помош. Ова е историска количина вода, каква немало никогаш предходно. Кога го гледате духот, ентузиазмот и меѓусебната помош меѓу луѓето, тоа е навистина посебно. За проценките на штетите е се уште рано да се зборува, иако делот експертите се уверени дека ураганот Харви ќе ги надмине и 15 милиарди долари, кои ги предизвика Катрина пред 12 години.